Секој со својата мака. Убаво се најадовме мефца, значи, Оле, знаеш да одбереш кафана. Знам да ти кажам, многу се најадовме. Ти зашо не јадеш? Не ми се јаде нешто, немам пари. Шо правите, бе, другари? Здраво. Еве, јадеме чоколада, а немаме ни за леб. Ме шупчите за Ставревски се, а? Земи си, бе, земи си чоколадце, повели. Не, јас сакам да брцнам, да си земам од парите на тој вашиов Зоки Заев, шо шитка ленти со разговори по Србија, Бугарија и Косово. Тоа не е докажано. Ај, ај, не се правите на мутави. Ние во криминал, ама вие криминалци. Не се правите чисти кога сте бандити, него шо има ново? А, шо има ново? Има ново. Сеа, исто како што направи ДУИ, што излуфтираа партијата, сеа сите ваши министри еден по еден, сите ќе си отидат од ВМРО. Сите. Абе, шо мислите, дека смените министри и чича мича, готова прича, народот ќе заборави преку ноќ, така е тоа. Не знам ја народот шо вика, ама знам дека народот ќе си го каже своето у октомври, освен вие ако не се премислите, пошто вашиот збор више не стои, бе. Денес едно викате, утре друго, трет ден осмо, па и странциве више не сваќаат што сакате, бе. Ние сакаме власт и тоа е тоа. А кога СДСМ ќе дојде на власт... Абе, чекај, бе, СДСМ, а ние кај сме шарените? Кога СДСМ ќе дошло на власт? Колку министри ќе ни дадете? Шо, и министерски места сакате вие сега? Па нормално сакаме, зашо да не ќеме? Џабе ли тепаме километри по Скопје? Па добро, ајде ќе ви дадеме еден министер у техничка влада. И доста ви е, шо? Абе, каков еден министер? Три министри сакаме у техничка влада и не само министри. Да не сакате четири? Епте ви пораснале апетити, бе. Е, па ни порасна. А ти шо ќутиш, бе? Гугли нешо, кажи, бе, брат, како си, шо има ново? Шо да ви кажам, бе, другари, за никаде сум. Што, бе? Е, па шо, шо? Секој од вас си ја брка работата, еве и ти, брат мој Ѓуро, ВМРОвец. И ти, комуњарче, си имаш своја агенда, и ти, шарена, се бориш за министерски места. А јас денес одам на работа, газдата ме собра, вика, криза голема. И? Пола фирма отказ. И у таа половина и јас. Сеа дома немам леб за јадење. Баш ми е жал да ти кажам. И мене ми е жал. И мене ми е многу жал. Брат, еве ти коска, у вода ќе ја ставиш и ќе бидне супа од незе. Да, еве, земи уште една коска, у зејтинче спржете ја малце и гледајте ја цела фамилија, ќе имате за јадење. Вие сте прави другари. Рацете да ви се позлатат. Одам дома да направиме нешто. Ајде, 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 ајде. И шо викаш, избори октомври, а? Ама не кажувате кој октомври, овој, до година. Што има врска кој октомври, дали овој или до година? Важно е дека ви се гледа крајот, готови сте. Нас ни се гледа крајот. Абе, ние шарените сакаме четири министерски места. Кажи му на него што не. Добро, бе, ќе ви дадеме по некој министер, ќе се договориме, има време и за тоа, што? Ама да ти кажам, ние нема да се задоволиме со коски. Сега части по една ракија и да идеме да го шараме градот. Ај, ај, не се прави. Ај, хулигани, отидов ја да гледам утакмица, а која, мислам, Португал со некој игра. Чекај бе, ќе дај овој ракија, кај ќе идеш? Ај, ај. Дечка, донеси две ракии.